Уште една крводарителска акција се одржа денеска во просториите на Општинската организација на Црвен крст Кочани, на која крв даруваа 23 крводарители. Оваа крводарителска акција се организира секој последен четврток од месецот, а до крајот на годината покрај редовните две ќе се одржи уште една вонредна крводарителска акција на која таргет група ќе бидат млади крводарители, информираше Анета Коцева, секретар на Општинската организација на Црвен крст Кочани. Денеска во просториите на Општинската организација на Црвен крст Кочани се спроведува редовна крводарителска акција која се одржува секој последен четврток во месецот. Ова е 12-та крводарителска акција за оваа година. Акцијата се спроведува во соработка со Институтот за трансфузионна медицина од Штип. Самата акција започна во 8:30 и ќе трае до 14 часот. Планираме всушност да се спроведе и вонредна крводарителска акција, која ќе биде, каде што таргет ќе се младите. Акцијата се спроведува во соработка со трансфузионната медицина од Штип.